Почитуван претседател, почитувани колешки и колеги пратеници, почитувани претставници на владата, почитуван министер, добивајќи го вашиот одговор, се потсетив на Кенеди кој што вели: „Не трагам по одговорот на републиканците, не трагам по одговорот на демократите, трагам по вистинскиот одговор“, и вели дека доколку сакате да учествувате во создавањето на иднината, потребно е и да превземете одговорност. Навистина не можам да разберам зошто постоечка автобуска линија ја укинавте токму на моите граѓани, соседи од селото Бучинци и Дељадровци од општина Илинден, а притоа не разбирајќи дека токму ги доведовте во ризик здравјето на овие жители од овие населени места, но и во економски ризик заради тоа што истите секојдневно се соочени да мора да наоѓаат оправдувања зошто мора да стигнат подоцна или да заминат порано од работните места. Ја разбирам кога нешто постои да треба да го подобрите. Меѓутоа, такво право на користење на автобуска линија, која што навистина за нив значи живот, вие да им ја укинете и притоа да не превземете одговорност, навистина не би можела да разберам и верувајте, ваквото однесување ќе биде санкционирано и тоа е пораката од граѓаните. Уште еднаш апелирам од говорницава, не го правете ова на луѓето. Руралните средини, ова е единствениот начин како тие можат да комуницираат со приградските и со градските средини и ова е единствениот начин како тие навистина би можеле да си го подобрат животот во малку поруралните средини. На крајот, навистина не би можела да бидам задоволна од ваков одговор на прашање, каде што се бега од одговорност и навистина не се превзема ништо за да се подобри состојбата и за руралните средини и немам дополнително прашање.